Ване Поп Златанов. Роден сум во село Тресино, околија Меглинско. Доста дивно. Ташко Саров. Лучков, во село Плевна, Драма. Село Вандево, Костур. Чеган, село Нисја, Егејскиот дел на Македонија, околија Ристо Танулевски, село Сарбегово, околија Енерџи. Село Бапчо, Костур. Село Врбење, Леревска, Доневски, село роден во село Бапчо, село Егејска Македонија, односно Костурско. Иванов Ташко, село Трежленковски, Лабров Ристо. Село Дъмбени, околија Костурска, Егејска Македонија. Ние сме Македонци. Ние сме чисти Македонци. Чиста македонска крв, комитска. Ние сме крв македонска. Македонка. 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 Македонец. Јас сум Македонец и православен. Македонка сум, православна. Македонец и православен. Православна Македонка. Јас сум Македонка и христијанка. Се знае само македонска. Македонска и нема друга. Македонка лично, права, чиста, не погрчана. Разболе ми се Калина, во това полје широко, широко. Старите наши се чисти Македонци. Нашто село беа, шо да ти кажам, чисто Македонци се бореа за, уште од старите, од Илинденско востание. Тие не учеа песните да ги пееме. За Илинденското востание, за мъките од Турците, мъките од Грците. Од Илинденското востание, вика. Па кога дојде Френко, викаше. Па Арапите кога дошле, ни раскажуваше. Арапите со кого беа, не знам која војна беше таа. Значи, Прва светска војна и Втора светска војна и Балканската, сите ги доживеа. А баба ми родена е во едно село, се вика Стара Кариотиса, тоа е во околијата на Ениче, Вардар. А тука она баш ни зборуваше во тоа езеро за време на, нели, турско, се криеле таму комитите. Сите приказни ми кажува. Како се бореле со Турците, имаше селото наше чета формирана. Се викаше чета на Кулиман. Комитско село бевме ние. Кај дедо ми беше комита. Па дедо ми расправаше за целото Илинденско востание. За сите борби, за сите. Имам и документи, знаеш, од него што се пишани. Кога беше Илинденско востание што остава тука само во Крушево, беше и во Невеска и у Клисура. Кажуваше баба ми, ако сакаше некој да биде комитин, требаше да донеси од Турците или уше, или нешто друго за да го направи комитин. Инак не го прави комитин. Тие работи ми кажуваше баба ми. И баба велеше, кога дојде дедо ти рече, вика, Турчин за Илјач нема. Помина, а Илјачка, го велам. Помина два-три дена, вели, кога пливна, вика, војска вриеше, колеа, правеа. Мајка ми беше сирак затоа што ни кажуваше дека нејзиниот, значи дедо, нејзиниот татко, беше заклан од Турците на орање. За време на турско, два дедовци им е застрелено Турците на тоа. Најголема организација, мислам, што беше, беше во селото. Тука погина и Кршакот, капетан Кршакот, што кога се оддели од Гоце Делчев со негова бригада за да пројде во Егејскиот дел на Македонија, и тука за него мама ни раскажуваше како го видоа, како погина. За во дедо беше комита, значи, и помошник војвода на Причуен, значи, Кулиман, песничо по име. Овој дедо, кој бил и курир меѓу четите на Чакаларов и на, овој, и на Пандо Кљашев, затоа што како музичар во својата труба, во еден од тие вака ги носел, овој, писмата на овие, на војводите. И рецитира песна за Лаз Поптрајков. Лаз Поптрајков беше војвода од нашето село. И се беше член на штабот на Смилевскиот конгрес. Во нашите села често пати престојувал и Гоце Делчев, и дури и во мојата куќа, во куќата на моите дедовци, има спиено неколку пати Гоце Делчев, одејќи до понатаму кон позападните села, каде што живееле големите војводи од Илинденското востание, Васил Чакаларов, Лазар Поптрајков, Панде Кљашев. Тука македонските единици со војводите Поптрајков, Кљашев, Чакаларов извојувале голема битка. Меѓутоа загинале и 13 овие четници и нивните гробови ги посетуваа секогаш на 31 мај, нормално стар стил. Мојот вујко, најголемиот брат на мајка ми, беше комита. И баба ми Вана е вика комитка на мајка ми, мајка ми. И кога со Лазо Попотрајков, Гоце Делчев беше дојден во Костурско, во селата, беше и во куќата на баба ми. Татко му на мајка му вика: „Еј, Елено, Елено, вика, да знаеш, вика, кои што беа денеска тука, Турците, вика, под дрво и под каве ги бараат. Нити ние ќе се видевме, вика, нити селото.“ А тоа после разбрал дека тоа е било Делчев со секретарот таму видел. Кога Гоце Делчев бил во Дрмбени, престојувал и во нашиот дом. Мајка ми се викаше Ганзовска Петра. Петра Ганзовска, така. Мајка ми беше ќерка на капетан Коста, што погина со Гоце Делчев. Мојот дедо Крсте Петков Месирков, ако се земе, тој е учесник, не од селото, тој како стипендиста, да речеме, од другите европски земји. Тој се занимавал со таа, како да ја наречеме, културна дејност. Нашите во Америка дека имале здружение Загоричани, формирано 1907 година. Тоа било спомагателно, овај, здружение на Загоричанци, што било формирано да си помагаат. Меѓутоа, тие, поучени од претходните настани во селото, од колежот, од Илинденското востание, каде што учествувале нашите во голема мера, тие нормално и за политиката, овај, зборувале и очекувале и се бореле некако да се реши прашањето за Македонците. Кога беа собрани народ вака на имен ден тука околу масата, а ние деца играме лево десно, и овие викаат дека некогаш Македонија имало голем цар и цела Грција била под Нивата на азната, азна е банката на Александар Македонски. Таа нива, јас зевгарот го водев, а братот мој плугот го ореше. Значи, од колено на колено, таа нива на Мисиркови, еве, и јас си спомнам, оти таа нива и јас сум ја орел, каде што ја орел и Крсти Мисирков. Нашето село беше земјоделско село, а имаше и под вода, нивја берик имавме, но кај што имавме таму нивја под вода. Имаше и воденици, и нивја. Садевме пшеница, ечмен, овес, имавме добиток, имаше многу семејства што имаме многу овци и кози. Сите си работеа во село, си ставаја жито, имаа големи амбари, жито, ченка за цела година. Овци имаја, крави имаја, така, кози, по 200 кози имаше дедо ми, по 300, 400 бочки, големи бочки јајца за Велиден собираа од кокошките. Побогати беа. Селото нашо броеше прво, пред да почнат војните, околу 1230 души. И после се намали на 700. Од војните, знаеш, избега во Бугарија, во Америка. За време војната, татко ми беше мобилизиран и учествуваше во Првата светска војна. Беше на фронтот, чак ранет во местото Едриње. Татко ми, ако треба, значи, беше како војник на грчката армија од 18-та до 20-та година и се бореше против Турците, беше у Измир. Татко ми беше и со други мажи од селото, тие беа мобилизирани уште на фронтот во Мала Азија. И тие знаеа грчки, во грчката војска беа. Татко ми ранет беше таму. Македонци, знаеш како, уште постои, тоа е моја мана може и на Македонците, што се делеа на бугарско, на грчко. Македонци, ама И тогаш, дури и сега, ги викаат нашите, мислам, или ендопии, ендопии значи тукашни, и јазикот ендопиос, или вулгари. Памтам старите кога ќе седнеа така да зборат и ќе речат: „Ние сме Македонци.“ Ама ако кај некого припадниме, кај некоја држава, тогај поблиски ни е бугарскиот јазик. Кога за време војната овие вршеа мобилизација, едно друго, и сега, на пример, како се викаш, ти речеш Борис. Борис ти, бугарин ти, нели? Чо ти, тоа правеа луѓето. Другиот, како ти, Трајан, нели? Какво име то Трајан? Тие многу ги малтретира како дете, ги гледав тие работи. Грците ги нарекува палеовулгари. Во превод значи стари Бугари. Значи, они, некој друг им наметнал такво име. А не се чувствувале дека се Бугари. Исклучиво само се Македонци. Старите не знаат грчки никако, никој. Баба ми најмногу не ги сакаше Грците. Она не знаеше ни една грчка. Тоа чисто Македонци. Мајка ми не знаеше, ниту татко ми не знае грчки. Не, немаше чисто, не знаеа грчки, ни баба ми, ни мајка ми. И нашето село се вика Асарбегово, тука беа Турци, немаше ни Грци, ни Бугари, ни Срби. Само Турци и Македонци. Не знаеа, и до крај мајка ми и баба ми не знаеа грчки. Значи, чисто македонски. Па никогаш не збореле туѓи некој друг јазик, грчки. Тој бил чисто тој свој македонски јазик, иако не школован, зачуван со векови од таа поделба. Не беа школовани, немаше школи, не? Во тие времиња, значи, тоа е коренот што не се губи никогаш. Немаше македонски школи, немаше, иако не беа дојдени Грци ваму, ама поделбата се направи своја, добија тој дел Грците, што викат 50 и Бугари и други. Али својот јазик си остана со самиот говор од тоа време на постоењето на Македонија. Како што зборува тие до 30-та година, таму беше тој Венизелос. Беше слободно. Нели, века, нема ни лични карти, ни ништо. Ама кога овај стана диктатурата на Метаксата, тогаш тој забрани. На поле следеа жените. Дали зборуваат македонски, дали, а тие не знае. Па после се организира школа грчка и жени од 80 години, 70 години, така учеа грчки јазик и мама така го знаеше. И си имале договорено девојчињата од нејзиното мало до црквата да зборуваат, од училиштето до црквата да зборуваат на грчки, а од црквата до дом во нивното мало кој ќе влегуваат да зборуваат македонски. И така правеле, меѓутоа едно од девојчињата ја кажала, мајка, на учителот кажала дека мајка ми зборува македонски, а бидејќи мајка ми била сестра на поп, нејзиниот постар брат бил свештеник, и другиот ден учителот ја грабна за косите и ја удри неколку пати главата, ја удри од таблата и мајка ми добила, овој, потрес на мозокот. Мајка ми беше сирачка. Му ја заклаја мајка му и сестра му, кога градеа од костур, ја натркаја на едно трапче и заклаја неколку души. А мајка ми беше со други дечиња узади и му рекоа: „Софе, бегај!“ Бил малтретиран брат ми. Тој беше на Комунистичката партија и го малтретираа премногу. Дури му ставија борина, знаеш што е борина? Да, та му ставија и гол, пушве топла и ладна вода во кожени. Брат ми многу тарна тоа. Тој е многу малтретиран. На времето на диктатурата на Метаксата беше тоа. Никој при неја немаше, само едно пиле шарено, шарено. Секое семејство си имаше свое. Богородица, Свет Никола, Свети Наум. Ние имаме Митровден. Другите имаа Света Петка, имаме и манастир Света Петка. Велиден, Божик, Нова година, сите тие. Имен денови на свеки еден, имаме добри обичаи. Великден, па мај, па после август месец, нели, Богородица, тие, сите празници ги славе. Великден, Божик, Свети Никола, Свети Атанас, кој што си има имен ден, кој што си има тоа, све се славело. Ние верски празник во селото празниме Ѓурѓовден. Црковниот празник ни беше Ден Свети Ѓоргија. Па Илинден, секој си има слава, Свети Никола и така. Богородица, Свети Вражина, Свети Атанас, Свети Архангел, значи. Митровден, Свети Архангел, Свети Никола. Обично Свети Никола, Свети Герман, Свети Атанас, тие. Митровден славиме, Богородица ни беше наш празник. па Свети Арангел, Богородица, зашто имаме црква Богородица, тие двете празници беа како официјални на селото. Божик, Велигден, Прочка, Василица, сите тие празници ги славевме и таму и тука, со палење на огнови и така натаму, не постоеше разлика. Свети Никола беше во селото и црквата така беше. Црквата е изградена 1860 година. На дедо ми брат умре во Америка и прати парите да се направи црквиче ко се влегва во Врбел, селото наше. И го направи и црквичето го писа Атанас. Имаме еден манастир од 10 век, многу популарен во околината, Свети Врачи и Кузман и Дамјан. Имаше црквички, Свети Атанас, Свети Никола, малечки манастирчиња, овакви кои што одевме, водичка имаше на Ридо горе, црквичката беше, водичка имаше и одевме, фрлевме парички, ќе се замиеме и така. Имаше Сливенски манастир. Тој манастир беше многу далеку од страната на нашата река, од другата страна. И на тој манастир и многу пата не носеа и нам. Имаше четири цркви. При секој влез од сите страни и една колеба. Свети Танас, како вели, Троица, Свети Илија, многу цркви имаме околу селото, многу цркви. Најголем панагир имаше на Богоројца. Там собере од цела околија Воденска, оти тоа беше акропола за време да дојдат Турците. Особено во нашиот крај се славеа имендените. Петровден, на пример, моето име и на дедо ми, Благовестие. Свети Пантелеймон го славиме, пошто татко ми, тоа се собира па дома и на сред село се правеа големи прослави, на пример, светската слава Свети Спас и Свети Атанас, тоа се славеше на, тоа беше чудо, како ќе се, посебно во неделите, не постои недела фамилија да не се дотера, да не оди црква. Тоа не постои. Ми се собервавме дома, кој си слави дома, дома си слави. Кој е, што вика, тако е, ова, во црква, Велигден во црква се одеше и мало и големо, ќе се облечат, ќе не облечат, ќе не дотерат и родителите ќе не земат и ќе не однесат во црква, така. Децата одевме од школа о недела, кој ќе почне црквата, наредени од школа, према, нели, прво, второ одделение, и не носе од црква, ќе не нареде према попот, и он ќе пее, ќе одржува часови. Во тие верски празници, народот, младината се собираше во центарот на селото, се свиреше, се игра ора и така натаму. Младите девојки излева, имаше едно гумно у село, у средина село, и ќе се облече селски, многу убави кошули имаја со вез и многу го славеа тој празник Богородица. Ѓорѓевен ден, ојфне на ореите љулјки прави од шљупките на црници, дебели, са љулјо ние младите и со шчица по двајца и на љулји пеа песните девојките за кој, како и што и така тие верски празници славине се на манастири, на манастири имаме четири, три манастири, една црква. Се таму ојфне, значи, на манастирите Коља, Бравци, на другото, Јаганца, Прасина, така да се имавме панагири. А на Ѓурѓов ден кога беше, одевме ние девојките, па се ѓурѓавме. Прво на суво, да, а после на најшта гумна, на ова, на крушите и песни, кој е таа што се ѓурѓа, ѓурѓе ле јој, и така натаму, кој е тој што ја пули. На Божик, да речеме, зимно време беше, надвор не се играше. Ние дека три дена Божик, на срцево, Великден, убав ден. Кој Великден, кој ќе дојде и тие го празнува Великден. Кој ќе се ватиме на орото, само македонски се пееше. Све се славеше. Богоројца, Свети Никола, Ѓурѓевден, разни празници со песни и уора на македонски чисто, немаше Грци. Многу весело беше. На Свети Никола, баба знам дека славеше, оти посен, славеше со риба, ама со кромит потпечена, како правеше, не знам, и фасул светиниколски. Требаше да прават пити, ова, погачици, слатки, така, баклави многу убави правеа и ќе наредеа надвор во авлијата во црквата и тука му беше празникот. Свештено лице имаше Македонец, али преповедата се вршеше на грчки јазик. Тие на македонски и збореа и проповедта ја држат на македонски. Литургијата тогаш порано, до тие се изведувало нормално, старословенски се изведува, ако бил дедо ми. После више ова грчката православна служба више тоа го презема. Јас памтам како дете, Свети Климен и Свети Наум, овија, имаше една икона ставена над и таа е трна, таа икона. Имаше една стара црква, ја вика Света Богородица, голема црква, али изгледа дека Грците ја запалија, па они изградија нова друга црква. И ние земавме јагне таму, празнувавме Илинден секогаш. Со знамето и не знае Грците, го криевме. Иначе ако знае, ќе не покосеа. Еднаш на еден Великден отиде овој кметот и побара дека жените на Великден да можат да запеат македонска песна. И таа песна се пееше, вели: „Два орли се бие горе на небето, едниот е Великден, другиот Гергиден.“ И жените ја пеа. И добре, еден од полицајците кој не знаеше дека не е дозволено, почна од далеку доаѓа и почна да пука. И тога се распрскаа жени. Во уста вода носеше, со крилца сенка држеше, држеше. Нашето село беше се Македонци, пошто имаше едно седум души потурчини, бараа помош од бегот, потурчини, тие напуштат после Балканските војни, мислам, тука негде 24-та година, и ни донесуваат седум души, седум фамилии од Малазија, маџири. Во селото нашо, навистина, дојдоа Грци, ама тие од Тракија беа покултурни и беа добри луѓе. Значи, ние не имавме, за разлика од другите села, има многу кавги меѓу нив. Околу 25 семејства од маџирите се населени во куќи на наши кои пребегале во Бугарија, во Канада, во Америка. Си бев крстен на македонски, јас таму, ако дојде диктатура, да речеме, на Метаксовата што ја спомена, 36-та и порано, ги сменија топоними и имињата на луѓето, така да добиваме ние наместо Поповски Пападопулос, наместо Трајко Евстратиос. Не прекрстија, ние во школа кога се запишавме, веќе ни ги сменија имињата, јас бев Домника Пискацис. Црковните власти не заведуваа по грчки, овај, име и презиме. Таму се викав, мислам, во крстеничето. Јас имам едно оригинално крстениче од црквата, таму сум запишан како Петрос Нанос. Значи, нашите презимиња се грци, погрчени. До доаѓањето на Бугарите во Егејска Македонија, моравме да зборуваме грчки. И со нив комунициравме на грчки, овака, добро, колку можеш, овака, пола грчки, пола наши. Во селото ние си го користевме точно само македонскиот јазик, ништо повеќе. Во селото, значи, зборувавме исклучиво македонски, бидејќи и мајка ми и баба ми не знае грчки воопшто. Едино мажите, значи, кога одеа на пазар, беа принудени да зборуваат грчки, тие малку го познаваа грчки јазик. Селото нашето само Македонци беа. Селци зборуваме слободно, никој не не чинеше, ама последно време по војната фати да не. Ние поголемки бееме, сакаш да речи татко ми: „Пазите, да не ве слушнат, да не ве.“ Не ни велеа родителите дека подслушват под прозорите, да се пазиме, да не зборуваме, ама деца како деца, ние па своето си го вршевме. Дома го користевме, ама со да гледаме да не слушат, оти слушаа под прозорците. Дома доваѓа полицајците и по ова слуша, по пенџерите слуша како се збори. Имаше таква група луѓе Грци, кои беа дојдени Грци, не од нашите Македонци, кои одеа навечер под пенџерињата и прислушкуваа на кој јазик се говори дома. Одеа по куќите, по дворој, шетат да не збориме македонски. Ако те чуе македонски, ќе те удрат. Тогаш, значи, имало грчки, овие што викаме, предавници кои што не дозволуваа да се зборува ни македонски јазик, слушале, значи, под прозорите и светлото чим е автоматски те казнуваат. Дома зборувавме македонски, нормално, плашејќи се да не не слушнат други, да не не слушне полицијата, бидејќи полиција доаѓала под прозорите да слуша како зборуваме, тоа гледавме од снегот, од трагите. Секој вечер ќе доваѓа ноќе под прозорца да слушат. И кажува, и доваѓаше жандармерија, ни има зено, значи, околу три прсина. Жандармеријата, околу четири-пет златници, лири енглески. Затоа што зборуваме македонски. Па тоа е, еве, ако те слушаа дека утврдеа или веле многу пата низ куќички или ќе помине од каршик на двор на уличето и слуша, разговара. Иако не слуша што разговара, ама слуша дека ќе рече зашто го збориш тој јазик. Иако може и на грчки сме збореле, да речеме, нарочито го праве, зашто го збориш тој јазик. Иако му рече, па на грчки зборе. Ој, не, ја ве слушам. На славомакедонци зборете. Мини си, казна, значи. Праќа на суд, плаќаше некоја казна. Имаше такви многу случаи. Немаше македонски јазик, не се дозволуваше да се зборува. Ако те слушне да кажеш, имаше шпиони во село, да те слушнат на магарето да му кажеш уш, одма ќе те јавија и ќе дојде дома, што ќе најде, кози, овци, ќе со пиштоло пам, пум, поголемите, кокошки, петли ќе наполнеа вреќата и си бега за еден збор што ќе кажеше македонски. Ако ојде дедо Ванчо Прешленков на пазар, јас го имам кажано и друг пат тоа. И му вика на магарето уш, уш. И тие му вика, „Шо му викаш на магарето?“ „Како да му викам на магарето?“ вика, „Не знае.“ Грчки. Не знае друг јазик, како ќе му речам. 500 драхми го казне, зошто уш му вика на магарето. Една торба селска, како што може да биде, и тука книгите од школото. И си доаѓам дома, имаме куќа пониска, така со полукат, нели? И од прозорот торбата ја фрлам со зборовите: „Мајко, земи ја торбата.“ А полицаец слушна дека јас на македонски кажав, дојде, зема податоци од мајка ми, поднесе пријава, 500 драхми. А тоа значи 500 драхми беше целата плата на татко ми кој работеше во Света Гора како работник и моравме да платиме 500 драхми само заради еден збор: „Мајко, земи ја торбата“, нели? Или 300 дракми, или пола кило рецунус. Не не оставија да зборувам ние. Македонски јазик не го стоа. Дури беше така остро, кога одеше мајка ми во пазар, на пример, на Рупша, треба да оде со неа јас, за да му кажеш што сакаш, или кажеш со прстот тоа сакам, и одма ја зевија, ако збореше македонски, ја заторвија, или му таргија ќотек. Јас, пошто бев многу блиска со дедо ми, стално со него одев на пазар. И еден ден дојде хорфилака, што го викаат тие, полицаецот, и го изгази сирењето со чизмите. И дедо вика: „Зашто тоа го правиш? Тие, вика, со тоа живат.“ „Па кој си ти?“ Тој вика: „Митре, средното.“ И тогаш он го вади камшикот и дедо носеше бели панталони, како го памтам, со ушкур и многу бела убава кошула, беше висок, со плави очи, убав човек. Многу го саќав ептен. И треба да кажем и како погина он. И кога го видов, почна да му тече крв на грбот, кошулата цела стана со крв, тогаш јас се тури и го кцнав позади, да ме простите, глутеус, позади гзот. Си седеше дедо ми на порта и кога пројде грчкиот корофилак, ние викаме полицаец, дедо ми ко културен човек го поздрави: „Добро утро, сине.“ И он дојде со еден камшик, почна да го тепа и му вика: „Калимера, гајдуре, гајдуре, магаре, калимера, варваре, калимера легете.“ Значи, како ме поздравуваш ти мене на некој јазик што не смееш? И дедо ми едва ми избега од камшикот. И се собравме дома и татко ми го чекавме за вечера и кога дојде потиштен дедо ми Петре, ја тоа тука бев негде на 6-годишна, 5-годишна возраст и вика: „Што е, татко?“ Вика: „Еве камшикот по грбот мој, од тоа за едно добро утро, овие кучиња.“ И татко ми тогаш рече: „Нека им е јасно, сите до еден ќе загиниме, ама ние Грци нема да бидиме.“ Еден полицаец, жандар, побарал од баба ми вода да се напие, а таа му одговори по македонски, бидејќи и не знаела грчки. И тој ја истепал. Тоа го знам, пред мои очи се случи тоа. Беше полицијата во селото и не можам да зборувам. Сакате пауза ќе направиме? Не, оти го зборувам тоа. Сестра ми беше у затвор, а бремена беше. Сакате малку да се Не, не, не. Беше бремена и јас ме пушти татко ми да одам да видам, беше затворена во полицијата. Оди види, вика, ти си малечка, нема ништо што да ти прават. И јас се наведив на прозорот да гледам. Дојде еден полицаец грчки со камшикот кој ме удри, 3 месеци ми течеше гној од раната што бев. Зашо гледа по сестра ми. Ќе дојдеа ноќе, ќе не открија и го бараа татко ми. Само еднаш се сеќам што се погоди, татко ми беше дома вечерта. Ама они док тропаја и чукаја, Грците, да отворат, мајка ми го, во горниот дел спиевме. Мајка ми го пикна во оџакот татко ми и брго зема рошки и ја потпали, го потпали оџакот, за да немат можност да побарат таму да го најдат. И татко ми тоа време беше во оџакот кога они влегоја, кога не открија и го бареа каде е, викаа палјо вулгарес. Старо Бугари, така ни викаа. Грците не викаа палјо вулгари. Ја памтам на час, кога ќе одевме у школа, прво што беше ко химна, ќе ја кажеа химната грчка и ќе рече кој е најголем душман на Грција и Вулгарија. 36-та година, кога дојде Метаксас на власт, тој ги натера сите деца што беа пред од школска возраст и погоре да носат специјални, како што беше бугарската организација Браник, таму беше ЕОН. Дома си зборевме македонски со родителите, а со децата и во школата грчки. Ние зборевме грчки само во школето. Излегување надвор македонски. И учителите, и тоа знаеш што беше највакво? Учителите сите што идеа кај нас, тие се учеа македонски. Дома македонски, надвор кога се најдуваме со Грчинка со грчки, на школата кога така, кога така. Ние само во училниците зборевме грчки. Што моравме со учителката, учејќи не она да збориме грчки. Ден по ден ние почнавме да ни кажува по нешто грчки. Ние кој ќе си излезевме дома, од дома ние дома и во дворот училишниот, ние си зборевме македонски меѓу себе, затоа што не го знаевме грчкиот јазик. Во основното училиште и научија тога А и Б, В, Г, грчка азбука, ние не знаеме, ние си зборевме македонски. Не знаеме грчки да збориме. Учевме се на грчки, грчки јазик, историја, географија и математика. Од 6 години. Ни педагогија беше не забавиште, туку беше да го учиме јазикот грчки. Пошто ние не знаевме грчки. И учевме рака, како се вика, прс, нос, лице, уши. Од сите 34 деца, машкото одделение, само едно се погрчи, овој Василе. И он му стана соработник на учителот, Бичос. Беше дојдена од Керкира една учителка со мајка му, се викаше Катина. И му викат на таа Катина: „Таму кај што ќе одиш, таму кај што ќе одиш, луѓето луѓе јадат.“ Учител ми беше Бицос, капетан на Метаксата, диктаторот Метакса. Така да беше агресивен против македонците. Не сакаше да слуша ниту едно збор слабо македонско во школото. Штом ќе почне да шопкаме така меѓу нас, децата на македонски, овој Васил му раскажуваше, значи, кодошише. И он ноеше прчки, дренкови. Од моите ръце и нозе скршени се 10 прчки, броив дури, значи. Кога си оди дома, татко ми се нажалуваше. Беа фускице, значи, надуени ръце. Шесто одделение, туа не тепаа раците по вака, маваја по вија прсти. Ако презборам нешто да згрешам македонски, стапчето по раката ќе ми удри два, пет стапа, пет стапчиња, шири раката, танк, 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 ќе ми одреди три-четири пати, пет пати. Колку ќе ми одреди казна, толку. Ако случка нешто погрешам македонски да речам, и стапчето играш. Учителот, што го викаме каламбука, нели, по грчки, во една прилика, кога јас и мојот другар излегуваме од школа и се качиме на една слива, собираме сливи и си зборуваме по бапчорски, македонски, а тој пак си одеше за куќата кај што живееше, и кога слушна дека зборуваме македонски: „Катева като“, вика, „слезите брзо овдека.“ Значи, ќе ми зборувате, значи, бугарски, не вика македонски, бугарски. Додека слезиме ние, он скинал една коприва од коренот кај сливата. Бугари ни вика дека не сака да кажат че сме македонци. И назад ние. А јас многу одлична бев од сите ученици. Дури дигај рука, дигај, не бре, брате, не ме клават и не ме испитуват. И една се налути, стана и му чукам на масата на учителот. И зашо, рекол, не ме скорниш, еве Глигори не знае ништо, рекол, му клаваш 10, мене ми клаваш четворка. И он ме удри, ме клај у ен ќош со деца машки, у ќош и долу песок, боси да газиме. И плачев ја и ко не пушча на одмор, отиде едно дете, ја викна мајка ми и татко ми, дојдоа, се скара со учител. Зашо, вика, не го викниш да испиташ ко знае девојчето. Бугарка е. И така, не сакаа Грците. Εγώ είμαι Έλληνας. Оди од дете на дете, вика: „Εγώ είμαι Έλληνας, εγώ είμαι Έλληνας.“ И после во хор ние сите викаме. Ја на 5-годишна или 4-годишна возраст го памтам тоа. И ние викаме во хор: „Εγώ είμαι Έλληνας, εγώ είμαι Έλληνας.“ Тука почна перењето на мозок и асимилацијата, да не прекрстат и да ни го одземат нашата национална, мислам, припадност, што од дедо, предедо, предедо, уназад 1000 години ние сме Македонци. Нашите места беа, шо ти кажам, болни за Македонија. Оти шо не гњавеа да не збориме македонски. И баби ги носеме за рака на школа. За време на Метаксасовата диктатура требаше и возрасните да одат, и мајка ми, баба ми, сите тија старите дедовци, да го научат грчки. И во клупата кај што седев јас, седеа и тија. Добро, ама доваѓаа корфилаци, што и викаме ние, полицајци. Да. И тие доваѓаа, ние немавме струја, електрија, со фенер или со свеќа или со ламба. Да. Доваѓа. И полицајците по нив. Ајде, бабо, ајде. Не сум запишан на грчки јазик и не сум го учел, бидејќи моите родители не ни дозволуваа да учиме грчки јазик. Го започнав во Дамбени моето образование, првин на грчки јазик. Не те оставја да играш, не те оставја да пееш, не те оставја школа, не те оставја тоа. Не беше добро положение. Нивната политика не беше агресивна во остварување на асимилацијата. Нивната политика беше на мирољубив, со убедување дека грешка е тоа што мислиме ние дека сме Македонци. И сега они не извлекуваат од таа заблуда. И вика, само ни вика, страмота е да го зборите, значи, овој варварскиот јазик. Еј, море пиле шарено, шо добро виде од мене. Од мене. Калино моме убава, кога гореше гората, гората. Грција направи мобилизација 38-ма, 9-та година, генерална мобилизација за војна со Италија. Италија навлезе 39-та година во Албанија и она се спремаше да нападне и Грција. Метаксас, тој на 4 јул 36-та година ја прогласи диктатура, фашистска диктатура. Е, сега 40-та година требаше на Албанскиот фронт да, заш Италија тога Мусолини, нели, превзема Италија. И сега грчката војска требаше да ја нападне Италија. И тогаш тој, до 21 година дете што беше, се ги мобилизира. Почна мобилизација, ми го зеа татко. Цело село, сите и собраа мајшто, од 18 години до 50 години сите беа мобилизирани. И коњата сите ни зеа. Значи, ние бевме на трета линија од фронтот. Во случај на италијанци да пробијат првата линија, втората беше негде кај Вич, а трета линија беше кај нас. Општа мобилизација, генерална мобилизација, мшко, женско, све стана. Од 20 години, 18 години нагоре, сите беа во униформа. Кој испратен горе, кој тука. Полето беше полно со чадори. Сите копа, работеа, правеа, овај, бункери околу селото, евентуално ако падне првата линија, втората, тука да ги задржат италијанците. Така да вриеше, војната отпочна. Почва 40-та година таа војна. Траеше 8 месеци. Кога објавија италијанците војна, затоа велам, познато ми е. Селото сабајле одеше на орани и копање, да се ора, да се копа. Имавме ние тројца стрико и браќа на татко ми. Сабајле тргна со џегваро воли, оде мајка ми, со мене дете поголемо, со снаха ми, на орани. Почнаа гранатите, ѓулињата, топовски, што велиме ние. Од границата Иван планина до нас се гледа таа и лето има снег. На границата и почнаа авиони италијански поред границата. И почна топова. Го бомбардираа селото. И тогаш дадоа сигнал, биеше камбаната и имаше една река лево, една десно беше, големата десно беше. Сите фамилии тргнаа да пројдат големата река и да пројдат во малата река, оттаму беа изворите за вода. И тогаш излегоа авиони, како сега памтам, како јајце ги гледавме, и не видоа. Максимум за едно 10 метра, ако беше подесно, цело село ќе беше. Ама сите бомби му паднаа на ред, му паднаа на ливадите. Гледаше цело поле, само преврнати камиони со тркалата кај горе. Гледаше луѓе, бегае, војската бегаше. Кога се повлекуваше грчката војска, оставила многу оружје по патиштата, по ова, тоа што да ви кажам. И ние тога партија рече да земаме оружје. Ние собиравме и криевме оружје. Целото оружје Грците го фрлеа по тоа и нашите старци го крие оружјето. Вели, зашто го криете? Не знаеш, вели, кај ќе биде. Многу војници што поминаа преку Бапчор оставија многу број, голем број на оружје, го фрлаа едноставно и со што можеа да одат, тоа, ама важно оружјето го остава и Бапчорци собираа, ги собираа тие такви оставени пушки и митралези. 40-та година, 41-ва. Војска грчка беше во селото. Кога нападнаа Германците, секој војник сакаше да се отараса од униформата, да си оде дома, да не го заробат, па да го клаат у логор. Само топовите изедоа, тешкото оружје, пушките и други се оставија у копите таму. Ние како деца, со свините, само пушки, значи, јас седум собрав само, и една митралез и три касони тие шержи оружјето, значи, и донесе у племата и скрив. И 40-та година, значи, стана, овај, војната со Грција со Албанија. Траеше 6 месеци. Откако заврши војната, значи, Грција капитулира, дојде тука Германци, Италијани, Бугари, све тоа. И стана голем хаос, нели? Имаше плячки, безвластие и така натаму. Тука веќе нашите маџери, што беа, тие веќе отпочнаа да дигат многу глава. Тие командува, правеа што правеа. И нашите македонци веќе беа многу пасивни. Татко ми дојде од Америка, направиме голема куќа, имаме големо богатство направено, татко ми донесе пари. И сега дојдоа на нашата куќа офицери да седе. И навлевај, излевај, та, кај војска, војската, да, команданти, нено друго. Полицијата ни нареди тие села, нашто Орово, Граждано, Трново и Нивици, да се преселиме во внатрешноста на Преспа, Затоа и паметам дед. Подхитно сами, немој гајле како ќе си одиш и како ќе одиш. Тие што си беа мажи дома, постарите, другите служеа во војска, во армијата грчка, во редовната војска служеа. Брат ми и други таки што беа. Тие што си имаа мажите дома, уште на вечерта и ископаа ровови во подрумот долу. Си ги скрија лиштата, покрија. Моите, се сеќавам, ко дете плачев. Затворија ја овие постелини, авурот, велиме, со воловите, со свините, кокошки затворија, запрежната кола, три внучиња имев јас од брат ми на колата, а јас ја терам колата, запрежната, едно вреќе брашно од куќата и бегаме за Преспа. Све оставивме, како нас имаше многу. Тоа ни беше нам трета окупација, една грчка, една италијанска и една германска сега. А не само германска, туку имавме и бугарска. Е, така, беа дојдени тога од Бугарија, ова Калчев, Димчев, да го организираат нашиот народ комитаџии. Италијанците беа во Костур, а Бугарите беа во Лерин. Кај нас не беше италијанец, не дојде. Нити албанец, до Лерин беа тие, долу не стопнаја. Нашиот крај, нашето село фактички било под италијанска окупациона зона и точно непосредно на 2 километри од нашето село била границата меѓу италијанската окупациона зона и германската окупациона зона. На нашата страна беше италијанската војска. 3 месеци цел италијанци го обиколија, нашето село беше обиколено. Не оставија човек да излезе надвор. Многу лошо. И секој ова на големиот рит ни од карши се гледаше се и тие пазеа. И се што беше ова кон, мрска, јагне, кокошка, ова, се изеда. Се изеда. Одеа и по куќите. Само кокошки бара и јајца. И ќе му даде, и знаеа нашите, кога ќе дојде италијаните, еднаш дојда, и со кошници полни јајца, зиме, ќе ги земат јајците. Селото наше беше на граница, нели? А кога дојдоа италијанци, кога веќе почна сабајле раното да фрлат топови, почнаа куќи да горат, сето ова. И ние станаме од селото, избегаме, отидовме подалеку од нашите села. Отидовме и тогај влегоа италијанци во селото. Пушти амбарите, жито, све да јаде коните, да не остави ништо во селото. И продолжија по Грција после. На вака ја како сега имав ставено моја слика и доваѓа италијанци секој ден по два-три пата претрес по куќите. И како ја видоа, и бела сирорина, а ние шо правеме? Ние младите се во шајаци и во црни овие бевме завиткани да одиме за ово, да не не познават што бевме млади. Зашто тие бараа бела сирорина. И со италијанци зборевме, не прашуваа по италијански. Signorina, come state? Како сте? Bene, ние. По нешто науковме од нив и ќе правиме муабет. И ти кажам, не оставија јагне, кокошка и ова што не сторија. И ги фатија сите деца, имаше шпиони од другите села, ги фатија децата, се што беше машко го собре, во големото школа го собре. Еден кутри го тепа, после Пацовски Винче се викаше, тој кутро имаше пушкометралес и го фрли во бунарот. И тоа го кажа, и после го пушти од бунар да го извади. И на крај го земе, шест души нив, ги стрели и Колјо Караже, еден на мајка, ги зема, ги имат во кардица, ги стреля, шест души. Како ја видоа, и бела сирорина, а ние шо правеме? Ние младите се во шаја, црни овие бевме завиткани да одиме за ово, да не не познават што бевме млади. Зашто тие бараа бела сираци и во И со италијанци зборевме, не прашуваа по Рина. И signorina, come state? Како? По нешто науковме од нив сте. Bene, ние не муабет. И ќе правиме. Тука го поделија народот, да на една страна и на другата страна. Така една организација беше охрана од страна на бугарската страна, кои што соработуваат тие тогаш 43-та година. Така и луѓето се, е, сега едните на другите, меѓу селаните се, вака една омраза имаше, да, зашто ти си тамо, зашто ти си овде, во таа организација. Ова што дојдоа Калчев и Димчев, овие што дојдоа, тие почнаа да го организираат населението, некои се излагаа, дојде и во моето село, еден даже што имаше за Дамбенка, што беше женет, Лука Дамјанов, Ристана Л'очкова зема, таа организирана, ние му направиме голема свадба, добро, ама тој отиде со Бугарите. И тој беше во Рупишта. Ама Бугарите, шпионството на сите му треба, ама шпионот на никој. И кога го снипе и него и другите ги стреља на граница. Немаше грчко-македонско, тогај повеќето движее комитаџите. Бај Коле, бај Кузе, бај не знам како. Калчев дојде, односно ги викна Бапчорци, за да им даде оружје за одбрана, тоа малце и подоцна беше, но во секој случај Бапчорци се одбранија, вика, ако ни дадете пушки ние и да го браниме селото, значи, фактички ќе бидеме уништени, изгорени од бандитите, нели, тогаш ги вика бандити кога почна партизаните. И памтам дека луѓето што беа од Бапчор кај Калчев успеа да го убедат да не земеме ние, значи, и да немаме контрачета и така натаму. Тој имаше по име еден Калчев се викаше, тој организатор костурско таму, и мобилизираше луѓето, му даваше оружје. Од нашето село само двојца, тројца тие дава, ќе му дадат пченка, овие бугарите, маски му дава, нели, за да бидат со нив, нели. Немаше други наоружени и така натаму. А таму многу мака видеа луѓето во тие краишта, од тие баш наши македонци кои беа пробугарски, овај, расположени. И јас отидов, вика, шо барате? Вика, тука има шумкари. Како шумкари тука? Тука сме ние, наша куќа. Па отвори. Не пари саќа на тие Булгари, тич не саќав. Нека ме прости Господ што вика лафо, ама не саќав. Многу лоши беа. И фатија вие со багнетите од задин и терат насред село и носат и однесеа на Гокшата куќа, на балконите кладеа и там истрелаа со автоматот и паднаа долу. И кога ја трчна, отидов да видам што е работата, беа така крст и едниот беше отделно така, крв леено. Кога дојде тие Бугарите во селото и тој ја фати, таа многу убава жена беше, и ја фати да ја гушка. И тогаш синот скокна и вика: „Што правиш?“ рече, „Како не ти е страмота, нели?“ Тие разбира македонски, Бугарите. Беа заедно со таа војска, и со грчката, и со германската. И тогаш тој го сврти кондакот и го удри тука и му ја скрши долната вилица. И така, детето до денес стар е, стар жив е, нема само еден, со цевка се храни до денес. Жив е уште 90 години. Комитаџиите ниту еден Грк не апсија. А Македонец со мустаци ако виде, едниот мустак ќе му го исече, другиот не. А ниту еден Грк не пострада. Од Бугарите ниту еден Грк не пострада. Кај нас беа италијанците, немаше германци кај нас. После дојдоа германците. После капитулацијата 43-та година, италијанците, тоа дојдоа германците после. Не правеа многу тоа италијанците, повеќе германците. И ние излегуваме да и чекаме Германци, што не сакаме Грците. И сме среќни што дојдоа Германци. Му фрлавме цвеќа, работи. А сабајле избегаа Грците, у селото имаме Грци војска. Избега. А Германци ко дојдоа, им јадено ја ќутек. Во Втората светска војна, нели, беа поделени. Нашата страна беше под Италија. И после тоа отстапија, овај, италијаните се повлекоа, дојдоа и германци. И германците дојдоа по некоја провокација, знаеш, издадена работата. Знае дека има две чети во селото партизани. Германците се понимаеше че не, ама шпионите беа многу опасни. Тие фатваи, заторваи, тепаи, не се знае човекот дека вика за цела фамилија заклае. Таму ме фатија мене германци. Ме прашуваат. Не знам ништо. Шо ми велат, ништо. И ме удри со кондакот со пушката дрвото. И ја падна. И албанецот ме зема, ме фати. Вика: „Но, синьорина, бене, не ја тепајте, добра е девојката.“ И ми вика он, сега по германски ми кажува: „Каде, партизан, партизан?“ Викам: „Не, кравата не ни дојде, му, му.“ Викам: „Па крава немаме, не ми дојде дома.“ Германците на шпионажа не веруваа. Некој ако му рече тоа прави, не верува. Они на лице место ако видат. Дојдоа еднаш и на еден му најдоа динамит, тој во планината си правеше ќумур, ама му го најдоа динамитот и го стрелаа во друго село. Кога по една акција на партизаните дошле германците во селото, предводени од контрачетници. И тогаш не собра сите, ова, пред училиштето, пред новото училиште, бидејќи две имавме. Да, и пред нас ги бесеа тие партизани што ги имале фатено. Германците и бугарите со камшици го бијат народот, го туркат во дворот на школата. Рекоа сите на сколието, сколието наше беше од новите сколинија на еден рид и тоа. И соброја таму сите, башка жени, башка мажи, до некоја два партизани, едниот беше ранет, другиот не, од Рупиша беше тој што не беше ранет, ги обесија пред нас. Едниот на камбаната што клепаја за школото, а другиот за вежбање што беше, како се вика тоа, не знам. Значи, справа за вежбање. Таму ги обесија. И ги наредија они, четворицата, и стрелачка дружина на едно десетина метра, четири напред војници со пушките вперени на нив и четири од позади. И нас децата, мајките и татковците не туркат за да не гледаме, нели, потрес е за дете. И ја кога видов дека мене ме туркат и ми ги затварат очите да не гледам, ја избегав и клекнав меѓу нозите на народот да видам што се случува, што е ова што се случува. И ги видов тие стрелачката дружина, командантот што требаше да даде знак за пукање. Таа слика мене не ми бледе до ден денес, еве, 73 години имам. И гледам татко ми таму, убав како ангел, како што го гледате, вујко ми Ламбо уште поубав, и тие двојца, и овие вперени пушките, и он крена рака да даде знак за пукање, и целиот наш сој од пискачеви, од бејкови се струполи, падна на земја, и селаните вриштат. А паравојни формации имаше, а тие беа, како да ви кажам, сојузници со германците. Сојузници, тие се вика паукчи, во превод не можам да ви кажам што значи паукчија, тие правеа најголем зулум. И од нив ние сме истерани. Грците ни ги запалија селата и бевме принудени да бегаме. Многу се доселија овие маџирите, на наше место. На нив царот, грчката влада, им направи куќи, им даде имања, им даде нашите ниви и сега они за време на војната а они вршеа терор на македонското население. Па тие сред ноќ во 1 сатот дојдоа, вака му рекоа на татко Ристо: „Стани, оде си, додека не си одиш, кој ќе ти ги гледа децата?“ Сака да го ликвидират. Гркомани. Тие беа околу 30 души са, што стално ни смета, не предава, не чинува. Моето село беа притерани некаде 12-13 семејства. Од тие 13 семејства, двајца беа однесени, овој, во овча кожа од тепање. До смрт истепани. Ги фатија таму некои, ги касапеа, едноставно речено, сечи нозе, сечи раце, сечи очи, води, вади очи, ваму, таму, и тие луѓе едвај сме ги нашле. После недела дена, две недели. И Грци се делеше. Едни беа за демократи, едни беа за царот. И со тоа да сите не прифаќаа да бијат партизани или да одат во востание, него си седеа во градовите. Само селјаните беа така наклонети повеќе за демократија. Меѓутоа се јави организација, тоа е Комунистичката партија на Грција, нели? Тие се организира и почна тие организации, формира и партизански единици. Затоа после се формира нов, 43-та, значи, и сите Македонци испаднаа да се борат. Прво беше СНОФ, после беше НОФ. Славомакедонски народен ослободителен фронт. Дедо ми беше во селскиот одбор во тоа тако. Татко ми беше член. А 43-та една учителка од Трупишта, таа ме организира во Комунистичката партија на Грција и тога ми предложи да излезам во партизани. И јас излегов во партизани. Ние петте браќа сите останавме во селото партизани. И спие кај нас дома, мама пита му правише, па и крие во избата доле. И тие се кажуваа оти сите, цело востање да се дигнеме, да ослободиме Македонија. За Македонија. Немаше друг збор. Друг збор немаше. Се формира АФЖ, женската организација. Така организира, за да може да соберат плячки, да пушат, да плетат чорапи на партизаните, значи. На првата окружна конференција на Комунистичката партија, таа се одржа во Сничани. Ја како секретарка илегално бев по Курештата. И организирав илегално жените. И ми имаја покането. И јас и Ристо Јанкуловски, еден од Апоскеп, бевме делегати на таа конференција. И мене за прв пат ми извадија во претседателство. Ја прв пат таму зборував македонски. И сите ми рукоплеска. Кога дојде, да речеме, ова, одредот на Гоче, тие со песни влегоа во Дамбени. И напред одеше Евдокија Фотева Вера, најсилно пееш, а и убаво пееш. Да, и влегоа во селото, вака, парадирајќи, а јас бев толку воодушевен. Одевме по селата, пеевме македонски песни. Во нашето село македонска крвава свадба се играше. Во Дамбени беше представена и една од најважните претстави македонски, Крвава македонска свадба. Ја игра 45-та година, ја игра дамбенци. Тука мора секоја недела да имаше свадба. Борби. Напаѓа партизаните возовите, ки плячка, овие германците, тоа, да, германците. Камионите што ќе врнеа исто така, значи, му горевне. Значи, правевне и саботажи, и ваму мини поставувавне тоа време и многу. Една битка беше, дедо ме 5 метра еден со германците. Ама не спаса, ние се фрлиме на реката и тие не може ме најдат там. И отепаме два Германци. Тоа го помнам како денес. Каде да се ранеше, од селото нашо го носеа и ги носевме во Албанија. И колку отепани имаме, колку умрени. Една колку собата. Ископано, дупка кај гробиштата и ноќе ние што работевме во болница. Да не биде селјаните да не знаат. Као курир одев и на Каракамен, и на Кајмакчева. Беше Павле Раковчето, беше доста познат. Јас често бев кај нив у таа македонска, овај, македонски баталјон. Се напаѓаше Мухарем Хан. Имаше еден теснец, острово, Владово воден, а тука беше Кајмакчелан и Каракамен. На тој теснец врвеше пругата Солун – Лерин – Битола, тука врвеше исто џадето, патот, главниот пат. И тука стално возовите беа нападнати. Партизаните стално тука водеа. Често доаѓаа и некои единици од тука, од Вардарска Македонија, доаѓаат, а видат некој зорд, они преминуваа кај Пајак, кај Макчелан, така на тие места. Евреите кога беа депортирани, проваѓа кроз нашето село, кои бара корка леб да им се дава, дава скапоцености, само да им се даде. Паметам, имавме една природна чешма, многу вода течеше, покрај браздата имаше една трева, многу гадно мирисаше, и изгладнати евреите, таа целата трева се симна, мислам, по едни колички така возеа, за да ја јадат. Еден ден вика: „Другари, сите надвор во строј.“ Што се случува сега? Надвор, вика, нешто изненадување има. Излеговме надвор од касарната, гледаме маси во пи, огромни, големи, многу маси. На масите све и свашта имаше. Слаткиши, маткиши, ја не знам све што имаше. И едно десетина души, мажи, жени, некои дечиња, ги гледаме тука у среде. Што е сега работата? Се построевме сите, застанавме мирно, мирно и почна да зборат овие. Да ни се захвалуват на партизаните, на нас сите, ние сме, вика, евреи, благодарење на вас што ние колку толку останавме живи. Другите наши браќа сите се испратени, вика, во логорите, сите се уништени, вика, не знаеме кој, што е, каде и како. Тие беа евреи, доста еден говор да плаче тој, знаеш. Е, сега секој колку сака, колку може и што сака нека јаде. Еден Енглез, овај по име Бил, командант, односно капетан на, овај, армијата, на, овај, енглеска армија. Повеќе од месец дена, а и со него заедно, откако ни обучи со тие сите, значи, експлозивни средства, од мини, оне динамит, разни експлозивни работи, едно друго све, и заедно учествувавме во диверзии, рушени мостови, железници, пруги, бункери на германците, тие германците беа окопени и така натаму. 44-та, значи, пилотот од Англија, Џек, го собрија германец авионот на Пајак и тој го донесе во нашата куќа. Тука ногата беше рането, ногата, го дочекаме, го отпремиме, го испратиме до Лерин, тука на отпор на југословенските. Така и си отиде кој. И цел народ беше за Елас. Немаше човек, дали беа Грци, дали беа Македонци, сите беме за Елас. За ослободувањето, за ЕАМ, за тоа, сите беме на. Многу ретко да најдеш човек што не беше тоа. Меѓутоа, англичаните и нашето раководство, Комунистичката партија грчка тога, не беше чиста. Тие уште со англичаните немаја чистите. Е така. Потпишаа на Варкиза договорот и Грција потпадна под англиска зона. И тие направија све што да не можат да дојдат на власт. И го донекоа царот без да гласа народот. Така да почнаа разделување на селото. Не учествува цело село во организацијата на, на пример, Елас, зборим сега за Елас тоа. Така да они се деля. Ако и за да браниме грчката, на грчката тако, прифаќа. Ако сме за македонство, не са, вие Бугари сте, значи. Ако беше способен Македонец, не му даваја чин. 45-та година дошле грчки, овај, војски и британски војски составени од Индици и од Арапи, го заобиколиле селото, ги викнале сите мажи во училиштето, да им држат кобајаги говор, и сите што дошле, сите ги затвориле и ги осудиле на по 101 година затвор. Тие што беа со Елас, англичаните даваја по 3 лири на човек. Што беа со ЕДЕС. А на нас не ни даваја. Ние што беме со Елас, не ни дадоа ништо иш. Многу ретко, на многу ретко така тоа. А тие што беа со ЕДЕС, секој човек земаше по 3 лири, башка му плаќа, ако и беше изгорена куќата, му го платив све. Кога превзема организацијата Елас, сите тие што беа од Маи, од ЕДЕС, од ова ПАО, сите овие, сите беа затворени, тие што правеа злочинство во селата, беа по затворите. А кога дојде ова новата власт, англиската, тие ги ослободија и тие почнаа наново по селата да дивеат. Исто што правеа порано и тога да прават. И затоа ние моравме да го организираме народот. На тие единици останахме до крај на војната, значи до 45-та година, кога, како што, ако знаете вие, нели, ние го предадохме оружјето, нели, па дојда овие кои ние ги гонихме со помош на англичаните, ни прогона сите нас и ние мораме да побегнеме, кои во затвор, кои убиени, а ние успееме да се префрлиме тогаш во Југославија и тука да се спасиме. Ама уште толку повеќе судовите во Лерин има осудено на смрт граѓани. И не знае кај се уште ова. А во Костур уште 45-та, Христина Пупти, секретарката, мене што ме организира, што беше на партија, жена, учителка и многу добро знаеше македонски јазик. Прва ја стреля во Костур. Свекрва ми ја фатија со три деца, е занекоа во затвор. И дури 8 години кога и дојде има рак, кога даде амнестија, тога ја пуштија. Што не ставаше во Грција? Грците сега, што се случува со нас? Отпочна сега да вршат притисок на нашите македонски бригади што беа. На Воденски баталјон, на Лерински, на Костур и така натаму. Да ние го предадеме оружјето, да се вмешаме со грчките бригади заедно. Затоа што они за време на војната вика, Комунистичка партија викаше, на Грција викаше вака: по ослободувањето, македонскиот народ ќе си добие своите права. Ќе имате право на религија, на школи, ти рекоме речи и така натаму. Меѓутоа, колку се ближеше крајот, они веќе почна да се дистанцират од тоа. Нашиот Воденски баталјон требаше да биде разоружан. Разбра нашите што се случува, една вечер префрлуваме, се разбира, пошто македонски бригади идеа и во кај нас во Егејска Македонија за време на истата војна, нели? За сите беше иста. Нашите офицери, команданти, Керемичија, ти рекоме речи, тие главните, беа у контакт со овие партизани тука од Вардарска Македонија. Кога требаше ние да одиме да нападниме, кај Желјово се вика, еден мој одред да ги нападнеме Германците, а позади нас дојде еден грчки одред, нам да не нападне. И ние се повлековме. И кога на Гоче му рекоа дека вие, вашиот одред треба да оди во Стара Грција, Гоче рече не, и тогаш рече да се повлекаме. И ние се повлековме. Се повлековме и преку ова и јас дојдовме тука во Битола и тогаш на 18-ти беше формиран првата ударна бригада на Македонија под Грција, така се викаше. Од тука Битола. Дојдеме, нашиот баталјон, воденски баталјон, дојде у Битола. Лерински баталјон исто така се префрли, дојде у Битола. Костурски баталјон се префрли и тука се формира прва ударна бригада од Егејска Македонија. Абе, со Елас, што да кажам, брат ми се формира бригадата на егејците. Беше политички комисар брат ми, Манго Вангел, на таа бригада. И таа се формира, и таа се формира тука, се бореа на Гостивар и Струга, дека беа таму Дебар, со балистите. На вториот конгрес на НОМС бевме, учествувавме ние 12 души тука на конгресот во Скопје, учествувавме, после таму отидовме против балистите во Тетовско, Гостиварско, таму сите тие села таму ги имам барано. А нашиот баталјон се наоѓаше во село Врапчиште. Оттука си отидовме ние во селото Врапчиште, во четите. Јас бев во втора чета, втори баталјон и така натаму. Зима, многу зима, кога не видоа тие селаните од Врапчиште, Македонци, да те гушкат, да те бацуват спасители, тоа никогаш не го заборавам. Шиптарите, вика, доваѓа, вика, доваѓа тука со фенер, ти запалува свеќа, дава на свекарот, пред свекарот да силува керката на помладиот син или што ти знам, млади жени да силуват, вика. Да гледаш, а да не можеш ништо да му направиш, вика. Ето, тоа ни правеа шиптарите, вика. Таа бригада стигна до тоа, до Тетово и до Дебар. На балистите ги чистеше тоа. Со балистите, они ги очистија балистите. На 1 мај 45-та година, првата парада по ослободувањето што се одржа, а беше и Тито, тоа нашите единици ги одржа тука на плоштадот. После мај, неколку дена, се добива наредба Егејската бригада да се распарчи. Грците почна да викат во Обединетите нации дека Тито собира војска за да ја нападне Грција, да ја зема Македонија. И по тој повод сега еден баталјон наш замина за Гевгелија, друг за Струмица, трет за Битола, четврт не знам каде. И така ние влеговме во состав на КНОЙ, Корпус Народна одбрана Југославија. Бевме во состав на граничните единици. Нас ни падна среќата да бидеме на Кременица. Од Кременица згоре Живојна, Сович, Гермијан, тие да ги држиме. И таму си ја вршиме работата, службата као граничари. Летото, веќе, отпочна нон-стоп бега одоздола. По некој човек бегаше. И доаѓа до едно сознание, еден вика, слушај, на неколку деца што беа од тие блиски места, над Леринските села. Вика, дојдоа бурандари, ги вика, нели, војниците грчки. Дојде војска, вика, на сите вас жените ви ги силува, ги собрија, влегува куќата и ги силува жените. На партизани што беа. Овие ноќно време собра оружје, што се фура, уместо да одат на стража, на дупто се кемачил. И отпочна веќе да постават они заседи, да убиват војници. И така отпочна постепено, постепено да се развива покретот.